Дури и американската амбасадорка има чуено дека судиите во Македонија имаат притисоци. Судската власт мора да биде ослободена за да го практикува правото, бидејќи и граѓаните го бараат тоа, а судиите да бидат слепи на политичките влијанија и јавните мислења, децидно порача Анџела Агелер на одбележувањето 60 години Македонски уставен суд. Judicial independence is as vital, as essential, as crucial as it has ever been. Only autonomy within the judiciary can safeguard rule of law and democratic order. Judges must act with balance and integrity. Агелер направи паралела со американскиот уставен суд и порача дека таму не мислат дека уставот е напишан во песок, па да се измие со секој бран од нови судии кои се под влијание на политичките текови. Претседателката на Уставниот суд Добрила Кацарска во своето обраќање не ги спомна критиките ниту слабата доверба во системот. Порача дека треба да се воведе можноста за уставна жалба, со што ќе се прошират нивните надлежности. Ние како судии сме должни преку нашите одлуки да го материјализираме заветот на праведност и правичност. Граѓаните ги охрабрувам да бараат заштита од Уставниот суд, пред да се изложат на финансиски последици надвор од државата. Највисокиот државен врв, но и амбасадорите во земјата побараа посветеност на законодавната и извршната власт за Уставниот суд да продолжи да ја гарантира заштитата на уставноста и темелните вредности.